Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски денеска оствари средба со сопствениците на оранжериите за раноградинарско производство во Кочанско, на која беше информиран за проблемите кои ги предизвикаа замрзнатите цени и поради кои тие се соочуваат со сериозни загуби. Раноградинарите алармираат за скапите енергенси, како што се струјата и геотермалните води, но и за неконтролираниот увоз на домати, краставици и пиперки, кои практично го загушуваат домашното производство токму во шпицот на сезоната. По средбата, министерот Николовски ја даде следната изјава за медиумите. Денеска со домашните производители направивме состанок овде, каде што ги слушавме и идеите и концептите, секако дека има многу теми за кои што треба да се разговара, многу предности кои што ги имаме во поглед на раноградинарското производство кои што не ги користиме, од една страна, но секако дека ја покажуваме нашата подготвеност преку интервентниот фонд оваа година за сите домашни производители кои што ги произведуваат овие производи во оранжериско производство и кои што имаат зголемени трошоци во секој еден поглед, владата да ги надомести, односно да ја надомести таа разлика помеѓу производната цена и онаа цена која што е замрзната. Оваа прилика ја користам денеска да соопштам дека очекувам владата да ги коригира износите на овие цени на денешната седница. Кај доматот, кај пиперките и кај останатите производи. За мерките кои министерот им ги соопшти на производителите, раководителот на оранжериите Зелена куќа Николче Атанасов вели: Најпрвин да му се заблагодарам на министерот и на неговиот тим што дојдоа денеска тука кај нас во оранжеријата, што го слушна и нашиот глас, и секако дека сме задоволни од мерките што ги предложија, што ќе надополнат она загуба што ќе имаме ние преку интервентниот фонд. И се надеваме исто и во иднина дека ќе имаме добра соработка, дека се почесто ќе ги слушаат нашите барања и нашите укажувања од типот на производството и апелираме да се заштити македонското производство, затоа што сепак тоа е иднината. Во меѓувреме, владата ги утврди новите цени на раноградинарските производи, при што највисоката цена на доматите и краставиците ќе изнесува 95 денари, а за 10 денари ќе се зголеми цената на кромидот. Цената на пиперката ќе биде 100 денари, а леќата ќе се продава по 110 денари за килограм.